На каменичкото подрачје и околината во минатото образовната дејност се одвивала со прекини, но постојано имало заинтересирани луѓе кои своите деца сакале да ги образуваат. Кога станува збор за средно образование, во минатото немало. Со отворање на рудник Саса се јавила потребата од стручен кадар кој ќе работи во истиот. За прв пат во 1976 година биле отворени подрачни паралелки за средно образование во склоп на Делчевската гимназија, која станува средношколски центар. До денес веќе 40 години успешно се едуцираат младите од Каменица. Самата идеја започна од нас, учениците, кои одлучивме да создадеме публикација наречена „40 години средно образование во Македонска Каменица“. Дознавме многу работи за средното образование кое се одвивало во Македонска Каменица, со какви услови се одвивало, училишниот кадар. За да се долови сето тоа, со голем труд сегашното училиште издаде публикација. Целта за оваа публикација е да ги запознаеме оние кои што сега завршуваат основно образование за квалитетот во нашето училиште, за да го продолжат образованието тука, за да не мораат да патуваат во другите градови. Информации црпевме од архивата на училиштето, од професори кои што некогаш предавале, кои што сега предаваат, од раководители на училиштето. Публикацијата е одлично средство за да се запознаат основците со квалитетот на оваа образовна институција, но и да се зголеми бројот на ученици во неа.